Ова ќе биде една потврда од универзумот за тебе. Ова ќе биде потврда или пак порака која што ќе треба да дојдеш и да послушаш денешнава порака од универзумот за тебе. Ова ќе биде потврда за настан кој што сега во моментот ти се случува. Енергија каде што ќе треба и да добиеш смерница во даден момент, каде што ќе биде и потврда и смерница за себе, каде што и ќе знаеш каде води целата ситуација која што се случува околу тебе. Тапни три пати на шпилот за да се поврзеш со оваа енергија и да започнеме да видиме што универзумот има да ти порача или пак да ти потврди. Ајде да видиме. Универзумот има да ти порача и да ти потврди една моментална ситуација која што ја водиш како битка. Момент каде што ќе треба да бидеш во твоја енергија, да бидеш умен, да бидеш паметен, рационален, за да ги поминеш сите блокади кои што ти се во моментот. Енергија каде што некои работи не ги разбираш и не ги сваќаш. Момент каде што за твојата работа која што се бориш или пак за твојата егзистенција која што ја ствараш во твојот ум или пак во момент каде што илузионарно ги пренесуваш некои работи од колено на колено, момент каде што не можеш да се ослободиш од блокади, од препреки на твојот пат до една твоја манифестација или пак до еден твој успех или пак победа врз персона или пак персони кои што ти задаваат проблем сега во овој момент, универзумот ти вика рационално размисли, затоа што твојата победа е токму сега и треба ти да ја изиграш. Момент каде што ќе треба да добро да истражиш дали е тоа така. Момент каде што ќе треба да истражиш момент кој што се случил во минатото, кој што те оставил скршен во твоите емотивности, енергија каде што ти си во моментална борба, борба сам со себе, борба со надворешниот свет, енергија каде што минатото е позади тебе. Ти ќе влезеш во твоја енергија и во твој успех, победа за оваа работна позиција за која што и си момент да се избориш, да влезеш во твоја сфера, е кога ќе истражиш една твоја мината случка, која што стално се навраќаш на неа, но не подетално ја истражуваш. Момент каде што истражувањето ќе го вршиш рационално, ќе биде во твоја енергија, за сето она што те успорило на твојот емотивен пат, енергија каде што и не се осеќаш добро, емотивно си затворен. Да знаеш дека универзумот ти испраќа една огромна божествена правда, еден баланс и една завршница каде што ти ќе бидеш во шест штапови, енергија каде што ти ќе бидеш победник. Изиграј мудро, донеси битни и правни одлуки во твојот енергетски дел, да истражиш прошла ситуација која што не се навраќа премногу на оваа ситуација, туку појди во една друга смер каде што твоите емотивности се повеќе повредени од твоите рационалности. Биди асертивен према себе си и правдата ќе биде задоволена. Се гледаме во наредна порака.